Штипскиот градоначалник Илчо Захариев денес беше во посета на луѓето и институциите кои што ќе работат додека другите ќе слават. Им посака среќни празници и помалку работа на итната медицинска помош, противпожарната единица и СВР Штип. Обичаено е дека секоја нова година и пред Нова година, пред божичните празници ги посетуваме институциите во нашиот град и вручуваме скромни поклони сите оние кои се вложиле највеќе, кои едноставно биле најдобри. Соработката со новинарите, со вас продолжува. Имаме човек, нели, во секторот номиниран за таа работа, кој успешно ја врши таа работа. Со општината исто така. Честитки за божичните и новогодишните празници. Но и покрај убави новогодишни желби, општината денес додели и награди за најдобрите. Со оваа признание се заслужени сите полициски службеници во полициската станица Штип, бидејќи оваа наша работа е тимска работа. Ќе се купи нешто што е потребно за пожарникарите. Значи, комплетно сите, откако сам ја командир, само една година или две години се доделуваше на посебно пожарникар, сега се доделува комплетно на цела пожарна. Посетени од градоначалникот беа и двете јавни претпријатија, ИСАР и Стипион. Ќе продолжиме со нашите проекти, меѓутоа и максимално ќе штедиме, бидејќи имаме и кредит за враќање. А на граѓаните на град Штип можеме да им ветиме во 2015 година дека ќе пијат здрава и квалитетна вода. Па јас се надевам дека во текот на оваа година ќе набавиме возило со кој ќе ја подобриме состојбата за зимско одржување на улиците во општина Штип, така да граѓаните ќе имаат секако подобро, улиците ќе бидат подобро одржувани во текот на зимската сезона. Време годинава градоначалникот најде и за посета на затворениците во казнено-поправниот дом Штип. Благодарение на нивната несебична поддршка, нашиот град се гради, го менува својот лик. Во сите објекти кои се градат во Штип, можеме да забележиме нивно присуство. Ние тука осудениците се за да ги ресоцијализираме. Значи, тие кои ќе излезат во цивилство, во општествениот севкупен живот, тие повторно да дојдат во свој колосек. Станува збор за традиционални посети кои градоначалниците ги реализираат пред секоја нова година.